učebna ta 2019. 2020. godina su studenti vo prva godina koji se zapiša na univerzitetot vo Zelčevoški vo ova školska godina. Нивната бројка е некаде околу 500 студенти во прва година запишени на универзитетот. Таа е помала бројка на минатите години, меѓутоа и самите знаете дека се разбили причините поради намалувањето на бројот на студенти во високото образование, поради тоа се што случува во делот на миграциите и она што значи намалување на бројот на населението во државата. Затоа јас денеска президентка се обратив со една да кажеме промотивна порака во тоа да бидат вистински лидери на времето во кое живеат, да ги изведат реформите кои следат на нашето општество и да еднаш за секогаш не вместат во семејството на народите во Европа, да еднаш за секогаш ги затвориме прашањата кои се поради позади нас. И мислам дека оваа генерација на студенти може тоа да го направи. Јас тоа сум убеден во тоа и таа порака им ја дадов. Ние во годината која следува имаме намера да влеземе во суштински реформи на универзитетот во поглед на зајакнување на единиците и во поглед на приспособување на времето кое доаѓа со намален број на студенти, со работа во помали групи, со посветување внимание на секој поединец, на секој студент, така да мислам дека универзитетот ќе добие еден нов квалитет и во тие такви услови, бидејќи секое време мора да има свој одговори на времето во кое живееме, така да и ние соодветно ќе реагираме на тие прашања. Се надеваме дека прашањето успешно ќе ги затвориме и дека универзитетот после одредено време ќе испадне во едно ново руво универзитет, модерен универзитет, одржлив универзитет кој ќе понудува квалитетно знае на студентите од Македонија и не само од Македонија и од сите региони на Европа, така да прашањето за интернационализација на универзитетот е темелно прашање на универзитетот кое ќе се разгледува во иднината која доаѓа, така да се надевам дека имаме една бурна година која е пред нас и се надевам дека успешно ќе завршиме. Имате ново раководство, тројца нови проректори, еве што очекувате од вашите најблиски соработници? Па тоа се квалитетни луѓе кои имаат квалитетно образование и не мислам дека само они имаат многу што имаат квалитетно образование на универзитетот и мислам дека се добар избор за се желни за работа и мислам дека ќе бидат прав исчекор во времето кое доаѓа и се надевам дека ќе придонесат за тоа да универзитетот се афирмира уште повеќе и да се зајакне како институција уште повеќе. Моментално имаме двајца проректори, третиот е во постапка на избор. Тоа се професор Мираковски, досегашен проректор за инвестиција, одржување и развој, и професор Мишко Џидров за проректор за настава од машинскиот факултет. Видите, веројатно ќе следат многу активности во поглед на она што ќе го прават универзитетите на интеруниверзитетската конференција во рамките на државните универзитети во нашата држава и мислам дека голем дел од прашањата се отворат на интеруниверзитетската конференција и тоа многу брзо, бидејќи сите универзитети се соочуваме со истите проблеми и сите универзитети се соочуваат со она што значи движење на младите во општеството, отворањето на границите во Европа и мислам дека тоа се неминовни процеси кои мора да се преживеат. Затоа што на тие прашања немаат одговори многу по моќни економии и моќни општества него што ние, меѓутоа во секој случај ќе мора да најдеме одговор на прашањето.